Продолжува реализацијата на проекти кои локалната самоуправа ги реализира со компании на нејзина територија. Замената на кровната конструкција на објектот Сончоглед, кој е дел од градинката Детска радост, е типичен пример за конструктивна соработка меѓу Општина Газибаба и компанијата Арчелор Митал. Ова е последната фаза од реконструкција на овој објект. Предходно, изминатите години, на овој објект се работеше на постојање на нова фасада, така да објектот е енергетски ефикасен објект, нови прозорци, комплетно уредување на подовите внатре во градинката, комплетна санација на санитарните чворови. Како што напоменав, ова е последна фаза од реализацијата на овој проект, изградба и реконструкција на енергетски ефикасен објект. Би упатил голема благодарност до компанијата ArcelorMittal. Денеска сме заедно со директорот од компанијата и навистина ова е убав пример како успешната и заедничка соработка на општината со бизнес заедницата, како пример на реализирање на проекти кои што се во насока на подобрување на условите за функционирање на градинките, а исто така вакви проекти имавме и во минатото со оваа компанија. Имавме заедничка соработка и во реконструкција на кровните конструкции на основното училиште Стив Наумов, основното училиште Дане Крапчев, и затоа уште еднаш ќе кажам дека ова е убав пример на општествено одговорна компанија која што се вклучува активно во реализација на проектите на општината, и би упатил уште еднаш голема благодарност затоа што заеднички направивме едно добро дело, односно возможивме подобри и поквалитетни услови за згрижување на дечињата. Вкупната инвестиција е околу 1,7 милиони денари, а беше опфатена површина која што се реконструира, кровната површина беше некаде околу 1200 метри квадратни. Заблагодарувајќи се за реализацијата на овој проект, децата од градинката подготвија приредба. Општината и натаму ќе инвестира во најмладите, односно подобри и посовремени капацитети, како во градинките, така и во училиштата.